Во сабота на 22 јули во Уметничката галерија во Струмица ќе се одржи промоцијата на книгата „Раскази од минатиот век“ од Виолета Танчева Златева, наша роднокрајна авторка која што, иако потекнува од Струмичко, долги години живее и работи во Скопје. Книгата представува едно нејзино, така да кажам, навраќање кон нејзината прва љубов, прозата, како што и самата таа кажува дека всушност нејзините први чекори во книжевноста ги прави преку пишувањето раскази. Книгата представува еден интересен спој од нарации, нарации кои што се триесетина на број. Има четири циклуси по седум раскази, еден пролог и еден епилог. Така авторката ја замислила книгата „Раскази од минатиот век“. Она што би било убаво да се потенцира е тоа што самата Виолета Танчева Златева опфаќа интересни теми, можеби, од животот, тоа се нашите стравови, нашите надежи, говори за потрагата по смислата на животот, по бесмислените нешта во животот на кои што можеби понекогаш премногу трошиме премногу енергија или даваме премногу внимание, меѓутоа сето тоа таа го прави на еден убав, едноставен, приемчив начин за читателот и она за што сакаме да говориме заедно со неа е начинот на кој што таа ја восприема книжевноста, начинот на кој што влегува, така да кажам, во нејзините светови и колку тоа станува блиску или далечно до читателот.